Во Штип интензивно се работи на обновата на повеќе улици. Од денес се почнува со асфалтирање на една од главните артерии во градот. Населба Пиринска после 30 години ќе добие обнова на улицата. Текот на денешниот ден ќе биде поставен првиот, односно порамнителниот слој. Во текот на утрешниот ден веќе улицата ќе биде, дел од улицата ќе биде асфалтирана. Зборам за дел од улицата Пиринска и дел од улицата Сутиеска. Инвестиционата вредност на вкупната реконструкција е во висина од 4 милиони 200 илјади денари. Асфалтирањето на улицата се очекува да заврши утре. За жителите коцката заминува во историјата. Па има 30 години, може и више 40 години, има како е правено. 40 години. А добро е воа што се што се прае, што се обновува. Да се постави асфалт и работи. Подруго е малку и за коли, и за нас, и за сите. Денес заврши асфалтирањето и на две улици кај Средното медицинско училиште. Барањето на граѓаните од оваа населба исполнето. Реализација на асфалтирање на улици помеѓу улицата, спојката помеѓу улицата Мирче Ацев и улицата 25 мај во дестинација. Значи, овде се направија вкупно 1000 метри асфалтирани улици по барање на жителите на оваа местна заедница. Инвестицијата е 2,5 милиони денари, обезбедени од буџетот на општина Штип. Во наредниот период општината ќе започне со интензивна работа на неколку улици. Ќе се реконструира булеварот Гоце Делчев, поточно крстосницата на самиот влез, и ќе биде поставен нов слој на асфалт, а веднаш потоа ќе продолжи со асфалтирање на улица Косовска.